Добар ден на сите. Ово е последното доделување награди за граѓанско новинарство во втората фаза на долгорочниот проект Граѓански објектив. Како што јавноста знае, проектот Граѓански објектив е наменет за јакнење на граѓанското новинарство во Македонија. Односно, контекстот е поширок и посериозен и се однесува на јакнење на транспарентните и одговорните политички процеси. Односно, тоа е проект во кој се следат јавните личности, политичките представници, представниците на власта и многу други појави во општеството кои се однесуваат на тоа како се применува власта, како се спроведува законот и низа други аспекти на граѓанското дејствување. Овој проект доаѓа до крајот на својата втора фаза во еден многу деликатен период за Република Македонија, а тоа се локалните избори. Граѓанските новинарки и новинари во изминатите две години донесоа над 200 трудови, над 200 прилози во кои зборуваа за социјалната правда, за човековите права, за комуналните проблеми, за проблемите со правата на животните и низа други проблеми. Но, нивните многу впечатливи, меѓу највпечатливите трудови кои ги донесоа тие, се однесуваа токму на изборните процеси во 2016 година и сега во предизборието пред локалните избори кои ќе се одржат на 15 октомври. Граѓанските новинарки и новинари се повикани да ги откријат сите злоупотреби кои се однесуваат на изборниот контекст. Тоа се случаи кои тие ги носат, ги снимаат, ги фотографираат или ги дознаваат и нам не ги сообщуваат, за кои се однесуваат токму на злоупотребите на моќта, злоупотребата на јавните ресурси, кршењето на гласачкото право. Ова е деликатен период за сите граѓански новинарки и новинари и тие сега би сакал да ги повикам да учествуваат и во нашиот изборен мониторинг. И во таа смисла, тие треба да бидат дел од нашите обуки и тоа секако дека ќе се случи овој викенд и секако дека треба да бидат во првите линии на одбраната на правото на глас на граѓанките и граѓаните. Овој проект, како што добро знаете, е поддржан од National Endowment for Democracy, Националната фондација за демократија од Америка, и тоа е проект кој ние веќе две години го спроведуваме, а наскоро ќе соопштиме една радосна вест за сите граѓански новинарки и новинари во Македонија, а тоа е дека проектот ќе проложи во својата трета година, веќе од 1 октомври, само две недели пред одржувањето на изборите. Тоа значи дека граѓанските новинарки и новинари ќе имаат многу сериозна задача во наредните две недели, а секако и понатаму.